Нашиот најдобар македонски атлетичар на средни и долги трки, Дарио Ивановски, вчера го освои првото место на трката во Штип на 10 километри. Сосема беше очекувано Ивановски да го освои првото место на трката, на која имаше рекорден број на пријавени учесници, односно 1415 од Македонија, Србија, Грција, Хрватска и Чешка. Ивановски даде изјава за телевизија М-нет, каде вели дека за разлика од претходната година имало двојно повеќе публика. Додава дека уживал кога трчал низ штипските улици. Пред се сакам да се заблагодарам на организаторите и на градот Штип. Можам да кажам дека за разлика од минатата година може да се каже дека дупло публика имаше на патеката, што премногу ми се допаѓа тоа. Се чувствував небаре како да сум во Холандија или во некој таков спортски град. Можам да кажам само чиста десетка за целата организација, чувствував прекрасно и уживав трчајќи низ градот Штип. Ивановски за телевизија М-нет ги открива неговите планови за 2024 година. Вели дека неговата следна голема цел е Европското првенство во Рим, Италија, каде ќе трча полумаратон и доколку се квалификува на Олимписките игри во Париз, Франција. Здравје Боже, следната голема цел ми е Европското првенство кое ќе се одржи во Рим, таму ќе трчам полумаратон. И здравје Боже, доколку се квалификувам на Олимписките игри во Париз. Ивановски претходно испиша историја во македонската атлетика, откако на маратонот во Шпанија оствари неверојатен резултат од 2 часа 8 минути 25 секунди, со што постави нов македонски рекорд.